Судски полицаец, основната плата на судскиот полицаец е минимална плата плюс еден бод за средно образование и седум бодови за работно место. И тоа се, значи, минимална плата плюс осум бодови. Кога знаеме дека на ниво на Македонија, во бруто износ, еден бод е 81,6 денари, тоа иде дека негде во нето, платата на судски полицаец е минимална плата плюс некои 400 и нешто денари, 500 денари, што значи негде околу 23.000 денари основната плата стартната на судски полицаец. И тука е проблемот кој што го кажуваме цело време. Не може да се привлечи млад човек од 25 години да дојде да работи, работа која што има огромна одговорност, каде што носиш оружје, каде што носиш пендрак, лисици, треба да се расправаш со деликвентите, со криминалците и со ред други работи, за 23.000 основна плата. Кога сите гледаме огласите, маркети или не знам што со стартна плата од 35.000, 40.000, ние сакаме да привлечиме луѓе, нова сила, нова енергија која што ќе биде во синдикатот.